Добро вечер во живо од студиото на Алсат во емисијата 360 степени. Нема договор за датумот за избори ни по вечерашната средба на лидерите на СДСМ и на ВМРО ДПМН, Зоран Заев и Христијан Мискоцки со посредство на председателот Стево Пендаровски. Двајцата лидери дадоа кратки изјави со кои потврдија дека нема договор, но оставија простор дека може да ја продолжат комуникацијата утре кога е последниот рок за можна согласност за датум. Во сообщението издадено по средбата пишува дека се разговарало за различни аспекти на изборниот процес, при што и двете страни понудили аргументи во прилог на нивните позиции. Двајцата лидери се договорија да ја продолжат комуникацијата меѓу себе, се додава во сообщението. Дали нешто може да се исчита од ваквите изјави и сообщение, што се можните сценарија? Вечерва ќе разговараме со новинарката Оливера Трајковска и аналитичарот Александар Каржаловски. Бидете со нас, дебатата е по кратка пауза за реклами. Гледате 360 степени во живо од студиото на Алсат. Нема договор за датумот за избори, ни по вечерашната средба на лидерите Заев и Мицкоцки со посредство на председателот Пендаровски. Во сообщението издадено од кабинетот на шефот на државата пишува: на средбата се разговараше за различни аспекти на изборниот процес, при што и двете страни понуди аргументи во прилог на нивните позиции. На средбата не беше постигнат договор за одредување датум за предвремените парламентарни избори. Двајцата лидери се договорија да ја продолжат комуникацијата меѓу себе. Ова е сообщението, а двајцата лидери по средбата дадоа и кратки изјави, па да ги слушнеме. Договоривме претседателот на државата, господин Стево Пендаровски, да испрати сообщение, за да информираме преку вас медиумите и јавноста. Не успеавме да постигнеме договор. Во интерес на тоа што оставивме можност, секако во текот на утрешниот ден, доколку една од страните заклучи дека треба да се слушнеме, остануваме на сообщението и нема да дадеме дополнителни коментари во делот на изјавата, ни па да даваме одговор на прашањето. Тоа е согласен став со претседателот на државата Пендаровски и со господинот Мицкоцки. Ви благодарам на сите. Ви имате цврст став. Во интерес на процесот, во интерес на сложеноста на целата ситуација, донесовме зенечки заклучок да претседателот преку сообщение ја информира јавноста за тоа што денеска се зборуваше и деновите кои што се следат, кои што се пред нас, ќе имате дополнителни информации за тоа како ќе се развиваат настаните. Она што е важно дека до овој момент се уште нема договор. Ви благодарам. Ви благодарам. Ви благодарам. Средбата заврши пред околу 40-50 минути. Ова се изјавите кои што по тој состан ги дадоа Заев и Мицкоцки. Реков дека вечерва за овој последен развој на настаните ќе анализираме со мојата колешка Оливера Трајковска, новинарка. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер. А на Skype видео врска треба да го имаме и Александар Каржаловски, прв извршен директор на МЦМС, невладина организација. Добро вечер и за вас, Каржаловски. Добро вечер. Ајде, може би, прво вам би ви дал збор. Дали можете нешто да прочитате од сообщението и од изјавите, да прочитате меѓу редови, се разбира. Освен дека се договориле дека нема договор. Добро, тоа е јасното. Оно што дава некаков оптимизам дека сепак ќе има договор, што најавеле дека утре ќе продолжат разговорите и обидите да се постигне договор, бидејќи истекува и времето. Ако остане председателот Пендаровски на ставот, односно на денеска сообщената намера да не продолжува вонредната ситуација состојба понатаму, тоа значи сада сам по нејавните толкувања ќе пристапат кон подготовка за избори, односно ќе продолжат да течат изборните рокови и ќе се спремат за избори на 5 јули како што не гласува. А и верувам дека така ќе постапат ако нема договор за друг датум во овие 2-3 дена, значи до недела, додека истече оваа вонредна состојба, бидејќи и самиот председател изјави дека ето не било
бројките не биле битни сега за оваа одлука, односно тоа што станува другата битна работа, а тоа се условеността на изборниот датум со воредната состојба. Ако престане по толкувањето барем на СДСМ, автоматски е 22 дена потоа. Ако пак се договорат за нешто друго, веројатно ќе уследи преиначување на оваа намера денешна негова, односно на продолжување на воредната состојба да се покрие гапот ако тој договор, колку што слушаме, дека ќе биде за недела или две понатаму. Така да ми е чудно како и понатаму во оваа држава не може на најелементарни и прости работи да се постигне договор или согласност и сите треба да се занимаваме со овие прашања. Кои, ако е толку разликата за недела или две, не знам зашто воопшто треба толку договарање и слично. Добро, ви благодарам за сега Кржаловски, вие ќе бидете на видеоврска за цело време на ова дебата. Трајковска, дали вие нешто може да препознаете меѓу редови од сообштението и од овие кратки изјави? Дали сепак треба да се задржи една нишка на оптимизам со тоа што и 20-та лидери решија да одат со технички изјави, кабинетот да издаде техничко сообштение и сепак да се остави некаков простор дека до утре некој ќе се предомисли? Па не знам дали до утре некој ќе се предомисли. Од тоа што денес кога видовме од пресатот Пендаровски, мислам дека има една важна додавка што тој простор за евентуално договарање го остава за може малку подолг период. Денеска пресатлот Пендаровски најпрвин ја расчисти клучната дилема, продолжување на воредната состојба нема. Во тој момент настапуваат сега сосема други контексти за кои заявиле ако нема договор ќе настапи законот на сила, што не е убаво за граѓанин да го слушате дека законот настапува кога ќе престанат политичките договори, но за жал ние сме навикнати поголемиот дел од клучните одлуки во оваа земја да одат по таа траса на пара институционалните формати. Тоа е утре вечер на полноќ. Додавам дека председателот Пендаровски отвори можност дека ако таков договор се постигне, да речеме дури во понеделник и вторник, тој за евентуален датум тој би одредил нова воредна состојба, што би ги покрила условно тие некакви денови кои би оделе над законската обврска на 5 јули да одиме на избори. Нема да трошиме вечер во време за анализи. Се нешто рече председателот Пендаровски дека може во следниот период, ден, два, кому, како му притреба, за каква одлука да одредува нови воредни состојби. Мојот впечаток е дека тој манир на ласкање на суетите на нашите политичари не доведува до ситуација, дури во вакви околности, кога малку повеќе треба да мислиме на социјалната дистанца, медиумите да чекаат надвор во формат во каков што да речеме чека пред некое време пржино еден, пржино два, па лидерски средби, па референдум ќе договорат прашање, нема да договорат прашање, и тоа се најчесто ваквите овие летни месеци. Јас мислам дека ова изгледа како во една смисла нацртана рута која треба да се помине, затоа граѓаните велат, секој од нив обидувајќи се да глуми важен, дека не паднал на првата полуда, ќе се обиде тоа да го пролонгира за да изгледа дека било ужасно тешко да се дојде до договор. Пресатлот Пендаровски денеска, да речеме ако да одредуваме зошто Мицковски се одзва на поканата, па вклучително и Заевко велеше дека нема потреба од лидерска средба. Ова не се изворни ингеренции на председателот. Тој денеска зборуваше повеќе за оваа прашање, отколку што зборуваше за делот кој што сега без собрание всушност му припаѓа во некаква надлежност за прогласувањето на воредната состојба. Објаснувајќи ја свесноста, зошто, додавајќи некаков регионален контекст, тој го поврза со влијанието на хибридната војна, лажните вести, ми се чини, свесно одбегнуваше да рече дека најверојатно ние треба меѓу другото да бидеме со функционални институции, оти се очекува дека најесен ќе има сериозна иницијатива за решавање некои прашања во регионот. Шефот на државата има право да биде загрижен за сето тоа. Значи, велам. Кога го отвора прашањето за загриженост за сите овие други аспекти, малку невообичаено шефот на државата вели, затоа денеска веднаш ги канам двајцата лидери да се појават кај мене на средба, тоа е својство на некакво медиаторство за среќа го имаме Пендаровски, не е тоа Иванов, па не мора да одат по некакви амбасади. Мојот впечаток е дека
Ако Мицковски веќе расчистил и сака да побегне од ова, политичка композиција која веќе се црта во првиот дел на изјавата на председателот дека воредна состојба повеќе нема, то едноставно ќе му соопштеше на председателот дека е напад за Охрид, да речеме, и така ќе беше невозможно дури денеска да се сретнат. Мојот впечаток е дека можеби дури и утре нема да има договор и дека тој ќе се пролонгира со ново комплицирање, па како председателот ќе погресува воредна се останато, само за да изгледа дека прилично тешко стигнале до договор. Можно нема да има премногу време, може би до денот кога почнува изборната кампања, не знам дали е тоа понеделник на полноќ, односно од вторник, веројатно, затоа што ако почне изборната кампања, тогаш веќе веројатно нема логика таа да биде запрена. А зошто мислите? Ние сме веројатно кладам, последните будали кои мислиме дека сите работи функционираат според логика. Да. Да речеме дека ова не е точно. Србија, бидејќи има подолга кампања, тие веќе има отпочнато и формална кампања, па ја прекина, па сега и се вратија на друг начин, се разбира, онлайн. Сакам да речам дека ништо нема да ме изненади. Сум престанала веќе да читам според кој член од законот, од уставот, од се останато, бидејќи кога тие ќе решат да се договорат или да не се договорат, најчесто работите лизгаат и многу подалеку од тоа што нас не зеда логично или не. Тоа сте во право. Каржаловски и за вас, Трајковска и за вас. Еве брифинзи по средбата од двата табора и од ВМРО-ДПМН и од СДСМ. Од ВМРО-ДПМН е вела дека ВМРО-ДПМН е поаѓа од своите принципи за заштита на здравјето на граѓаните со оглед на растечката тенденција на ковид заразата. Освен гаранции за заштита на здравјето на граѓаните, Мицковски на средбата ја посочил и потребата за кредибилен изборен процес, при што потребен е и увид во избирачкиот список и кредибилна набљудувачка мисија на ОПСЕ ОДИХР. Мицковски инсистирал да се запазат уставните и законските норми во однос на изборите и воедно да не се лицитира со датум, бидејќи тоа е неодговорно спрема граѓаните. Тој, според овој брифинг од ВМРО-ДПМН, посочил дека изборите не смеат да се претворат во трка по датуми, туку суштина која треба да обезбеди гаранции за здравјето и за кредибилен изборен процес. ВМРО-ДПМН е за компромис, се вели во ова кратка брифинг порака, бидејќи тоа е добро за државата, но и не за прифаќање на еднострани диктати кои генерираат дополнителни кризи. Ова го велат од ВМРО-ДПМН, од СДСМ, Мицковски не спомнал ни за од здравство и здравствена криза на лидерската, понатаму дека главна цел му била да предизвика што поголема збрка со правни прашања за кои законите и процедурите се јасни. Најпрво го отворил прашањето дали мисијата на ОПСЕ ОДИХР може да дојде од утре, што е нелогично, велат од СДСМ. Мисијата треба да добие точен датум, да се организира и да пристигне. Мисијата веќе најави дека ќе прати набљудувачи. Понатаму, според СДСМ, Мицковски спорил дека ДИК нема доволно време, иако и законот и уставот се јасни, дека 22 дена по завршување на вонредната состојба продолжува процесот, ДИК е извршно тело, барал процесот со избирачкиот список да се врати на почеток со увид, иако увидот е одамна завршен. Ете, вака од СДСМ ја виделе средбата. Кржаловски, и вие сакавте да барате сепак позитивни ноти и сигнали од ова што вечерва го видовме. Дали ако Заев сепак остане на тоа дека изборите не може да се одржат подоцна од 8 јули, што е датум што тој го соопшти како некаков последен негов предлог, ВМРО-ДПМН може да реши да ги бойкотира изборите? Па, ако се инсистира на тоа, веројатно да. И тоа е картата на која ВМРО-ДПМН игра, за да барем предизвика некакво одложување или како што тие го разбират компромисот, кој очигледно е извесно дека е во некаде во јули, ама ако беше и за едните и за другите битно здравјето на граѓаните, уште на претходната средба требаше да се договорат принципите за или критериумите здравствени, по кои ќе се оди во изборна кампања. Можно ли е тоа, Кржаловски, да се случи, бидејќи може да се договорат, да речеме,
две недели поред процентот на позитивниот тестираните да биде под 5%, да влеземе во кампања и вториот ден во кампањата, најнаш да ни се случат повторно бројките кои што ги имаме денеска, вчера или завчера. Па добро, нека се случат и тогаш ќе се прекине, пошто е јасно дека нема услови. Така и се прекина и првиот пат. Да, но до кога така, бидејќи нема институции државата, нели? Не, ако на 4 јули има 10.000 случаи, ќе имаме избори на 5. Ка? Не. Затоа не ми е јасно и на председателот денешна најава од аспект здравствен, бидејќи сите негови предходни почнуваат со оглед на зголемениот број случаи. Образложувањата денеска вели не биле битна бројките во конкретна ситуација за одлука денес. Што мене ми е малку чудно и баш заради предходни одлуки за варена ситуација, кога денеска има повеќе и активни случаи од сите 4 предходни одлуки кога се носеа заедно. И во денот бројки нови заразени и вкупни. Но да го ставиме тоа на страна, еве да се водиме од сообщението кое го кажа денес дека еве не е толку битна бројките, има се ситуацијата да речеме под контрола, ако е, а не изгледа така. Ама ако е другата причина да има избори, да се укине вонредното за да има избори, тогаш мислам дека требаше да пристапи кон средба на лидерите пред да ја соопшти одлуката, а не потоа, бидејќи доаѓа на некој начин притисок во случајов кон ВМРО-ДПМНИ на некој начин пристрасност за да се примора, да речеме, Мицковски за да се согласи на поран датум или баш на 5 јули. Ама тоа ќе остане како опасност во целиот овој период, бидејќи очигледно ситуацијата не оди во добра насока во смисла на заразата. А Трајковска, вие што мислите за... Иако еве од брифингот од СДСМ се тврди дека денеска Мицковски не зборувал за овие здравствени аспекти, повеќе се користел со другите, ако го сметаме тоа за доследно и соодветно пренесување на содржината на средбата, но сепак еден од доминантните аргументи на партијата досега беа високите бројки на новозаразени и починати. Тие на вистина се високи и тоа во континуитет овие последни денови. Да речеме, кога има, како го нарекува тоа, имаме отворен комуникацијски канал. Од Зоран Заев, мислам дека датумот беше 21. Поради вонредната дополнителна на председателот, тој отиде, како се вели, беше невозможен. Тој почина со 14. Така. Неверојатно е дека влада која е составена, всушност, за да организира избори, и е потребно да одат кај шепот на државата двајцата лидери на партиите, а имаат, партиципираат во заедничка влада, чија единствена работа во принцип беше да ги организира избори. Се таа влада има надлежност се нешто да решава со уредби, ама клучното прашање поради која што е таква каква што е составена пржинска влада, едноставно пак мора да се повлече кон лидерите. Предпоставувам дека ова веројатно е точно дека за неспомнал од здравствени проблеми Мицковски, оти после овие епизоди, колку лично ги крши правилата во смисла на почитување на здравствените протоколи, би било веројатно пристојно тоа да не биде клучниот аргумент. Верувам дека никој не знае дали оваа бројка која денеска не вџашува, ќе биде актуелна после 10 ден, а изборите ќе бидат подоцна од тој рок. Тоа е променлива варијабла, но политички, ако сакате да заработите поени, всушност, одлуката треба да се донесе сега. Тоа што веројатно го сака Мицковски е отворена пизма која поедноставено се века дали се нормални овие од СДСМ погледни што се случува надвор. А никој од нас не знае за 10 дена може би дека тоа ќе падне на бројките кои беа кога ни изгледаше дека излегуваме од кризата. Вашата теза е дека ВМРО сепак ќе учествува на изборите, но дека прави се за пизмата, како велите, да оди само на едната страна, кон СДСМ. И тоа е легитимна политичка битка, ти одат кон избори. Колку што ми е нејасно, да пример, да речете дека ВМРО-ДПМНЕ воопшто не го интересира ловење датуми по секоја цена, па тоа зашто беа лути граѓаните после одлуката на Зоран Заев дека ќе го врати мандатот и ќе одиме на избори, беше уште од октомври дека го договорија датумот. Значи не се тие толку многу кои не име на прво место датумот.
тераа кампања повеќе од 6 месеци и нормално дека граѓаните се повеќе нервозни дека сега расправата 22 дена дали ќе можеле да прават кампања. 6 месеци прават кампања. Направивме циркус од парламентот до неговото затварање. Што да изгласаме, што ќе ни фали, еве некои работи сме заборавиле, па сега не знаеме како тие ќе ги скрпиме. Мојот впечаток е дека Мицковски не може да си дозволи себе си да си игра со приказната бойкоти. Тој една година направи прикриен бойкот, се обидувавме да ловиме. Што сака, што ќе каже, што ќе направи, тоа е прашањето за референдумот. Кога ќе направите отворен бойкот на политички процес, тој се рефлектира сепак кон вас. Ова не можете да ја ставите директната одговорност во однос на референдумот и тој танц што го направи во МРДПМН. Сега мислам дека е многу потешко да се донесе таква одлука, да се брани, затоа што разликата во нивниот договор е помеѓу 7 или 14 дена. И аз лично мислам дека ВМРДПМН се подготвува за избори. На крајот на криштата би било сосема лудо. Некој кој што вели кога и да бидат изборите, ке ги победиме со огромна разлика. Тоа е наративот на ВМРДПМН. На крајот, поради разминување во термин од една недела, да се донесе одлука дека ќе се оди во бойкот. Но разминувањето од една недела може да биде аргумент и за позицијата на власта. Зошто власта би инсистирала по секоја цена на 8, а не може да прифати на 15 избори? Злобниците би рекле, може би Зоран Заев подобро го познава Мицковски, неговата суетност, упорност да остане на своите ставови, дека тоа би било бинго за СДСМ да не се појави опозицијата на избори, тие да си ја завршат работата, се разбира. Никој од нив што сериозно се бави со политика е апсолутно свесен дека сушност ништо не завршил од тој ден, и ако ние формално ќе имаме институции, тогаш ќе живееме вистинска политичка криза. Јас лабоко верувам дека обидот од двете страни е да се пронајдат точките на компромис. Јасно е дека има нејасни работи во однос на директивите, обврските на Државната изборна комисија. Понекогаш велам, не е така, но кога ќе погледнете други детали, изгледа сепак дека е комплицирано. Влева доверба денешната изјава на председателот на ДИК Дерковски. Тај, да речеме, надвор од ова, ако е точно дека тоа се расправало на лидерската средба. Некако предпоставувам дека тие почнува да се наоѓаат во обврските кои им ги даде новата уредба на владата. Дека тоа нема да биде процес како што сме замислувале дека требаше да заврши на 12 април е јасно. Ама дека искушенијата се многу поголеми ако не се вразумиме и завршиме работа, и тие постигнат договор, е исто така јасно. А Каржаловски, ако ги анализираме себичните, да кажеме, личните интереси на ВМРО ДПМН, бойкот би значил, да речеме, останување без председател на Државната изборна комисија. Бойкот би значил останување без членови во избирачките озбори на идните избори. Би значил останување без државното финансирање на партијата, партија која што го има седиштето под хипотека или не, замрзнат имот. Дали сепак тоа е преголем влог и ризик за ВМРО-ДПМН? Па веројатно сте го право, не би се замарал многу со тоа и генерално се согласувам и тоа што го кажа Оливера, дека и немам, иако таа главната карта на која може да игра во МРДПМН, бидејќи од повеќе аспекти нели не е добро да тие го бойкотираат, ги бойкотираат овие избори, без оглед дали ќе се на 5, 8, 12 или 19, кога веќе ќе се случат. Ама во моментов има меѓу главните адути. Лично сметам дека само можат да изгубат. Вклучително со референдумот се покажа дека се загуби, не го постигнаа тоа што тие го сакаа. Се донесе уставните промени, се промени името, не направиат доволно или да не речам ништо за да го спречат тоа. А памтиме од Лјупчо Георгиевски дека изјавуваше дека најголемата грешка во неговото владење со ВМРДПМН со председателствувањето со ВМРДПМН е бойкотот на изборите 94.
Кржаловски, вас ви фаќаат ли уво тие споредби дека денот на изборите и самиот чин на гласањето не е ништо поразлично, туку дури може би е и по-бенигна варијанта на, не знам, одење и пазарење во маркет, одење купување лекови во аптека, пазарење на пазар и така натаму, или превулгарни ви се овие споредби? Не, напротив, ја мислам дека сосема окей може да се организира изборниот ден, особено за гласачите, и тоа токму го гледаме од примерите на добро организираните маркети, каде што има и ред на чекање и редарска служба на влезот, па точно се знае колку може луѓе да влезат во еден момент да бидат внатре во просторијата. Посочував ја месар Андреа, каде што има редици секој викенд по 50 на луѓе коли се паркираат на улицата, па се воспоставува ред. И не гледам посебен проблем, треба се измери само колку луѓе можат да безбедно да гласаат во одредено време и дали се доволни тие 12 часа или ќе треба 14-16 за сите гласачи од тоа избирачко место. Очекувате ли сепак ова актуелна состојба, криза, да, во зависност од бројот на заразени кои што ќе се случат во пресрет на денот на гласањето, тоа да има некаков ефект врз излезноста на изборите? Да, мислам дека ќе има битен, тоа сакав да го кажам, значи овој аспектот што го кажав е за про избори, дека може да се организира, особено ако сите се договорат и работат на тоа. Второ, секако се очекува помала излезност и заради јули, одмори, неприсутна диаспора и слито, сето тоа. Меѓутоа и заради болеста помалце луѓе ќе излезат. Значи, генерално ќе има помалце луѓе на гласачките места од вообичаено, значи може подобро да се организира и безбедно процесот. Мене секирацијата ми е за членовите на избирачките одбори, бидејќи тие ќе бидат во просторија заедно долго време. И таму еден, ако има заразен, скоро 100% е веројатноста сите да бидат заразени. Или така се прават кластериве и сега што се активни, бидејќи колку и да носите заштитни маски, го дишат истиот воздух цел ден и тоа ќе се афектира. Или може ќе се тестираат сите предходно, па ќе се обезбеди. Ама дека ќе има помала излезност, тоа е во прилог на поорганизирани избори. Трајковска, вие што мислите, каков ефект ќе има актуелната состојба врз излезност? Не разбирам прво како, ако бойкотираат, би го загубиле председателот на Државната изборна комисија? Затоа што председателот на ДИК е на предлог на неголемата опозицијска партија. Ке имаме нов распоред на силите. Дали избирачкото ливче е затворено? Не е затворено избирачкото ливче. Затворено е избирачкото ливче. Не, затворено. Во смисла на тоа дека ВМРО ќе го има. Ќе го има на избирачкото ливче. Значи, ВМРО ДПМН нема да загуби ништо од тоа што сега како распоред на силите го има и во овој изборен процес. Ама како знаеме зборува... дека ако не учествуваат во кампања, повикуваат на бойкот, може некоја од другите политички структури да освои тројца, пет пратеници, па тие добро, да бидат... Ние можеме да наблюдуваме и такво лудило. Се знае по кој принцип се одмерува која опозицијата и го добива столчето во Државната изборна комисија. Сакам... Може би ДУИ ќе биде најголемата опозицијска партија? Ако ја следиме оваа логика на Заеш? Па не, нема ново мерење. Ова е мерењето на силите и по тој распоред ВМРО ДПМН има председател на Државната изборна комисија. Сушно сакам да се реферирам на тоа што и Заев неколку пати го зборуваше, дека тие дури да одлучат да бойкотираат, ќе ја бойкотираат кампањата, но тие ќе формално ќе останат на гласачкото ливче. Веројатно нема да биде ни прв ни последен скандал на кој што ќе сведочиме. Јас мислам дека ќе добијат и доволен број гласови за да останат најголема опозицијска партија. А да, тоа апсолутно јасно, па добро, ако бойкотираат, веројатно ќе ги послушаат барем нивните сега. Неопределените кои ќе тргнат да решат да гласат за партијата што бойкотира, тоа малку ми е неверојатно. Јас мислам дека ова е дел од еден спектакл. Апсолутно им се јасни последиците и на едните и на другите. Колку и да не зборуваат дека комуникацијските канали биле затворени, секако комуникацијските канали со други условно инстанции биле постојано отворени. Двете страни знаат на што се, тоа може да се исчита и од пораката на американската амбасадорка Доцна Пладнево,
и од еврокомесарот Вархеј, така да... На иста линија ги сметате Вархеј и Барнс, како да не се... Не целосно. Да не се целосно на иста линија. И ако да бидам... Како да бидам искрени, пораката на Вархеј да беше повеќе порака кон СДСМ, во смисла, пробајте да го послушате ВМРО ДПМН и неговите аргументи, а пораката на американската амбасадорка е, ви требаат институции, ви требаат избори што побрзо. А, да развирам и сега тоа е полесно се толкува така, оти врхи еврокомесар кој што може да добие телефон во Будимпешта секогаш, а нашите добиваат телефон во Будимпешта, не ми се допаѓа тој тип. Да, ми се чини дека секој од нив кој ќе испрати порака мора да го назначи како важно и тоа прашање дека мора да се имаат во предвид здравствените аспекти. Но знаете како, нас ке почне да ни станува проблем, бидејќи ова е лудило на светот, нас ке почне да ни станува проблем со колку веродостојност треба да ги примаме пораките, да речеме, денеска кога американската амбасадорка ја испраќа оваа порака за во согласност со уставот и законите, знам дека веднаш ние треба да речеме, па да, според уставот и законите, терминот е 5 јули, сега, тебе, ако не е многу важно што мисли нашиот стратешки партнер, во истиот ден кога добиваме таа порака, поврзано нели со избори, главниот против кандидат на американскиот председател Доналд Трамп, Џо Бајден, вели дека ако Трамп одлучи да не ги призна изборите, војската ќе го избрка од Белата куќа. Така да, иве, се обидувам само да ги релативизираме нашите маки мицковски, до пред некоја година било незамисливо да слушнеме такви гласови од некој кој што е претендент за највисоката функција во Соединетите Американски држави, работите очигледно се менуваат. Дали е за вас релевантно прашањето за меѓународниот мониторинг? Ке го има, но нејасно е кога ќе се вратат, бидејќи и тие ја замрзнаа својата мисија овде, меѓународните монитори од ОПСЕ, од ИХР, и во каков обем ќе биде тој мониторинг. Оти гледаме во Србија дека ќе нема краткорочни набљудувачи. На 21 јуни, кога е изборниот ден во Србија, нема да има набљудувачи како што вообичаено има, кои што ги посетуваат избирачките места. Јас ако добро се сеќавам, мислам дека Мицковски овде беше на интервју, кога никому нас на памет не ни паѓаше дека еден од аргументите може да биде ова со набљудувачката мисија. Сите се главно бевме концентрирани, може да се ажурира избирачкиот список, што тука се е необходно. И сосема известно е дека аргументот не е без тежина. Но ние граѓански би требале да поставиме прашање, чекете. Ние веќе со години на изборните циклуси имаме исклучително респектабилен состав и организации од дома кои во далеку поголема бројка го следат изборниот процес. И сега ние не се прашуваме за тие организации кои пораснале всушност крепејќи го или штитејќи го дома нашиот изборен процес. Ова станува клучно. Меѓу другото, кој ќе го пишува извештајот два дена мисијата после завршувањето на изборите, во добар дел се подпира и на аргументите на нашите наблюдувачи, затоа што никогаш не се во обем колку што ние имаме домашни наблюдувачи од организациите. Предпоставувам дека ако се сака, може да се најде некакво решение. На крајот на криштата, оваа мисија, делот од мисијата кој престојува подолго, беше во Македонија. Нив им недостасува оно што во финалето доаѓа кој непосредно ги наблюдува изборите. Дали првиот формат на мисијата ќе се врати во пократок рок, предпоставам, зависи меѓу другото од датумот, може би може да се врати за целата изборна кампања. Јас мислам дека тие сега се разминуваат, а може би, ако се посветени на прашањето, имаат поважни работи што треба да ги регулираат. Сепак кампањата треба да личи на нешто. Никој до сега не вели дали ќе го зголеми времето за представување. Значи, ако им одземате алатки за водење кампања, поради здравствените причини, мора да им дадете некакви други. Телевизиите први би ќе гласаат за. Газдите, не знам зашто ние би гласале за, но ние треба да бидеме домакини во балансираното представување.
како ќе ги ставиме на иста маса, ќе направиме ние во халите представување. Сакам да речам дека постојат низа аспекти во кои за да го обезбедите, за да обезбедите кампања, минус алатките кои им ги одземате од здравствените причини, треба да посветите време да размислувате, затоа што ако почне кампањата релативно брзо, никој од нас не сме подготвени во такви околности како да го сервисираме тој процес. Сакам и на Кржаловски да го слушнам ставот во однос на важноста на меѓународниот мониторинг, обемот и начинот на кој што тој би се спровел. Да, ако за нешто постигна согласност двете партии, односно сите, тоа е да има меѓународен мониторинг од ОПСИ, односно од ИХР. И тоа сигурно ќе се случи. Прашање сега го ќе биде во помал обем, не од тие 300 што обичаено доаѓат, бидејќи си има и логистика и затоа ова одолговлекување на договарање направи многу технички проблеми од овие што ги спомнува Оливера за организација на кампањата, па и на самиот изборен ден до логистиката на мониторијата. Тие луѓе треба прво да се најдат, да се ангажираат, да дојдат со летови, да дојдат во земјата. Дали ќе важи тогаш карантинот 14 дена, или на сила се уште тоа, кој ќе дојдат странци во земјата, задолжителен карантин или тест? Што ќе се случи ако дојдат, а не ги мора да седат у карантин 14 дена. Ако за нив се дозволи, јас сакам да дам до Србија, мајка ми да однесам у село, да се вратам, па мене нема ми се дозволи истото, например. И такви приказки. Затоа е битно што порано и уствари требаше и предходно да се договорат и лидерите и сите партии заедно, бидејќи сетирањето на датумот ќе наложи да доволно, односно ќе возможи доволно време сите работи да се организираат како што треба. Ако додека се препокуваат, се помалку време ќе остане дури да се договорат сега за датум, па и да не биде 5 јули, пак ќе биде релативно малку време, вклучително и за ОПСА, да се соодветно организираат, да дојдат доволен број набљудувачи до тогаш. Затоа за мене е битно утре или најкасно заутре да се договорат, а ако се договорат за фиксен датум, кој веројатно ако не 5 или 8, ќе биде 12 или 19 или нешто измеѓу, не гледам простор понатаму, или она што го велав предходно, што требаше од порано да се договори за критериумите здравствени. И тогаш автоматски да се следа. Која ќе се пустиме? Да, наводно 12 ја отпаѓа поради тоа што е Петров ден. Па на Галичка сватба да не одат. Како? На Галичка сватба да не дојдат. Не знам зошто, но сметаат дека и двете страни дека е несоодветно на Петров ден да се одржат изборите. Така што ќе биде 8 ако има договор или како што вие велите 15. А вие мислите на овие лидери? Овие што денеска беа на средба? Да, на тие има уште 5 други од форматот кои веројатно треба да има објаснат што е Петров ден. Самиот факт дека денеска Пендаровски се одлучи, првејќи една формулација, тие ги представуваат двата блока на различни мислења, да ги покани само нив и отсутството на реакција, напросто не можам да замислам дека Дуи би премолчала, дека таму некаде за датум ќе успеат да се договорат ВМРО, ДПМН и СДСМ. Ама Дуи е на чисто, колку што знам. Тој рекоа дека за нив избори на 5. Па они за работи за кои биле на чисто, како се вели, одлучува дека мора да бидат на масата кога чистото станува ептен чисто. Значи, ние досега не сме дошле до вака важна одлука која била во овој формат само 20-та лидери. Иако нели беше понудата дека ако ова заврши меѓу нив 20-та на некаков условно коктел или второ продолжение на лидерската средба, ќе бидат запознаени и останатите. Сакам да речам дека дури низ овие детали се исчитуваше дека ова е тој првиот чекор во 5 до 12, кога е јасно дека главната работа со која што може да се брани процесот што стои веќе е тргната настрана, значи воредна состојба нема, и сега течат овие хаотични, важни неколку дена, и тоа е на некој начин форма на притисок. Се ближиме кон крајот на ова издание. Сакам да ве прашам за оваа тема која што ја отвори Дуи пред неколку дена, која ја коментираше и лидерот на СДСМ заедно во однос на, веројатно тоа ќе биде главниот изборен слоган на Дуи, време е за прв премиер албанец.
Трајковска, што мислите вие за слоганот на ДУИ и дали ви се чини чуден начинот на кој што Заев реши да одговори на тоа? Прво мислам дека како се вели слоганот личи како да им го смислил некој од овие аналитичарите што ние постојано ги каниме, што ви треба, малку дефокус. Иако гледам дека тоа фаќа корен и почнува да прави нервоза, особено во македонските контексти, па добро, вие имат ли намера некогаш да застанат со нивните барања, ми се чини дека е провокација од тоа малку што е сега останато за фрлање големи коски и теми од соништата на Али Ахмети. Мене, да речеме, повеќе ме нервираат тие изјави на Бујар Османи, кои има таа претензија да се зборува на ти. Значи, кога вели 2016-та граѓаните одлучија премиер да биде Никола Груевски, но ДУИ одлучи премиер да биде Зоран Заев. Предпоставам разбира дека не можеме да се враќаме во таа теорија на бројките кога се разликувате од два пратеници. Всушност е во проблем, имате коалицијски капацитет или не? Да скратам. На тоа Заев. Да скратам дека ми изгледа пораката на Заев како сега да разбира дека толку пати сме му зборувале јавно, добро, кога ќе го раскинеш тој брак со ДУИ, и тој сега некако гледа, сега е приликата, бидејќи провокацијата е доволно важна и некако нели ја допира неговата номинација. Ми се чини дека нема потреба од тој тип на проверување на авторитетот, затоа што то, кога ќе речете тие ќе се заминат во опозиција, подразбира дека вие ќе заработите таму на тој плички пазар, и мисле да малку рискантно во оваа фаза, како се вели, на тој начин да го демонстрирате авторитетот, бидејќи мислам дека досега пристапот на СДСМ кон албанците бил со друг тип на идеја и политичка порека. Кржаловски, вие како гледате и на идејата на ДУИ и на одговорот на Заев на таа идеја? Гледам дека не е само идеја, дека тоа е кампањата и дека ако добро видел денески ме и билборди веќе на таа основа, така да ДУИ на тоа се решил. И изјавата на Бујар Османи во тој дух, дека на крајот како ќе се сврти, а затоа не знам што се расправа за недела две понавак или понатаму, бидејќи бројките од прилика се 1-2% разлика меѓу СДСМ и ВМРО за едните или за другите. Ние денеска почнуваме нова анкета, па ќе видиме како стоят работите, ама од прилика ќе биде барабар ситуацијата. Кога не ве разбрав, ова е интересно, и во теке анкетата? Денеска почна, така да видно едната недела би имале и рейтинзи, вклучително. Меѓутоа, во сите до сега објавени беше прилично близка разликата, така да пак предпоставам ќе бидат меѓу 50 и 55 ВМРО да помане и СДСМ. Едната може би над 50, нешто другата под 50. ДУИ предпоставам смета дека со ваква игра ќе добие повеќе од тие 10 што ги имаш, и пак ќе биде најзначајната партија во албанскиот блок. И ако ВМРО ДПМН и СДСМ не се спремни за широка коалиција, како што не беа спремни минатиот пат, а покажува ова што не може да постигнат елементарен договор дека нема да бидат спремни ни по исходот, ќе испадне дека пак тоа е изборот, дека ДУИ ќе ги решава работите, и знаејќи ги ДУИ не би се изненадил дека веќе се договориле и со едни и со други, дека тоа ќе биде и тие веќе се спремаат за изборите. Мал коментари за Оливера, за нервозите. Гледам дека барем од половина реакциите што ги видов од македонци, етнички македонци на таа идеја, половината не се против Албанец. Против се ДУИ да дојде да го предложи или да го номинира или да го избераме. Дури и ДУИ вели дека не треба да биде тоа нивни кандидат, туку надпартиски, баш државнички кандидат, само да е Албанец. Да, должам појаснение. Јас не мислев дека, како се вели, на македонците им е неприфатливо Албанец да биде. Меѓутоа, кога ДУИ ви ја нуди идејата, се разбира дека тоа е приказно, но за жал во операцијата ние, ако сме во такви резултати, реално
можеме да дојдеме до ситуација во која третиот или најмалиот во тој циклус на мандатот еден, мандатот вториот, не успева да се остави влада, партијата која што всушност била партнер сите овие години на двете партии, да успе да го повтори косовскиот притисок околу тоа кој да биде премиер, ако воопшто сакате, било кој да владе и да не одиме на нови избори, но останувам на ставот дека пред избори на ваков начин создавање безмалку на наратив за избори е провокација која е надвор од тоа што одработија заедно и што може да биде пораката се за овие избори. Добро, толку е времето за вечерва. Кржаловски, благодарам што бевте дел од 360 степени. Благодарам. Трајковска, благодарам и вам. Благодарам. Ќе одиме на уште една кратка пауза, по која е саботажата. Во купи ден помени стратегијата на политичките елити. Не може да се најде простор за академските сугестии според кои партиите треба да го развиваат своето шесто сетило или да го ослободат третото око. Грешките што се прават имаат причинско-последична врска со неговото отсуство. Коронавирусот испадна крај на декември. Јан, ако бевме малку нашиви, ако беа видовити, и ако ги слушаа странските коментари, и ако ги слушаа предвидувањата на странските експерти, ние сигурно не требаше да донесеме одлука за предвремени избори. Но постојат такви кои имаат предиспозиција или добар тренинг со кој може да ги стават во ред состојбите. Не во таков како што реално треба да биде, туку во оној што некому би му одговарал за да ги оствари своите зацртани цели. И да бидам искрен, пошто јас во таа област малко и психолошки се бавам со некои триковиристички како се замајува јавноста. Тоа, например, во голема мера би било од помош на патриотски настроените кандидати на парламентарните избори, кои не сакаат да и припадјаат на Северджанската банда. Ма немаат проблем да седнат во фотелјата, докој освен потребниот глас е потребно да се има и свидетелство за изборот, во кој е утврдена припадноста кон државата. Мене ме боли тоа што некој сака оваа моја држава да се вика по него. За мене е Република Македонија. Решенијата што ќе ги добиете ако станете пратени ќе бидат Република Северна Македонија. Видете, ние мораме да живееме, не смееме да му оставиме на некој со неговиот хир што направи глупост да одиме вон тоа. Каприците се проблем особено кога се акцентираат како предност, а не како мана. Да се биде татко на еден град, значи дека треба да се биде со семејството кога му е тешко. Тоа се елементарни принципи кои не се законска обврска. Туку се морална дилема која мора да биде решена во корист на Скопјани. Кога не можете да најдете забелешка за работата на градоначалникот, ќе изместиме тезата зашто градоначалникот бил во своја куќа. Ако неговото отсутство може би не беше толку забележливо, од некој друг постојано се бара да биде на местото на случувањето, но тој дури и тогаш е отсутен. Изгледа дека е потребна дополнителна едукација за тоа како функционира систем. Во објектите, значи, надлежна е во угостителските објекти и во маркетите држаниот просветен инспекторат. И на крајот, кога е во прашање вистинската и стварна и местна надлежност. Колку од народот носеше заштитна маска, колку беа групировките и колку излезете вие пред вашата зграда кај што живеете во вашето мало, ќе видите колку тоа се почитува. Не комисија, Господ да ви дојде овдека, не може да помогне ако никој од народот тоа не го почитува. Многу малку е потребно никој да не се разбори. Доволно е само да се биде здрав во главата. Завршуваме, се обидовме да бидеме актуелни. Уште еднаш нема договор за датумот за избори ни по вечерашнава средба меѓу лидерите на СДСМ и ВМРО-ДПМН Заев и Мицкоски со посредство на претсатувачот Пендаровски. Договорено е комуникацијата да продолжи и утре на полнок истекува вонредната состојба. Ако нема договор за датум различен од 5 јули, тогаш влегува на сила уредбата со која што продолжуваат изборните дејства онаму каде што беа замрзнати, што значи дека избори ќе има на 5 јули. Но велам уште еднаш, ако нема согласност за датум различен од тој.
Пријатно, се гледаме повторно в понеделник од 22. Останете на Алсат, погледнете ги и вестите.